Од прилепка да не очекува нашата дописничка Каролина Дурло со тема поврзана со жените менаџерки во Македонија. Топол поздрав до сите жени предприемачки, а сега ја поздравувам Каролина, добро утро и посакувам среќен и успешен понеделник, успешен работен ден и со нетрпение ги чекам информациите кои што ти ова утро ќе ни ги споделиш. Добро утро до студиото, добро утро до сите гледачи на Алфа телевизија на утринската програма. Како што кажа и ти, ние утрово имаме една интересна тема, разговараме со успешна жена менаџерка, што и мене како жена многу ми значи. Се наоѓаме во автоконтрол во Прилеп, предпоставувам цела Македонија слушнала за оваа компанија, а со нас е Даниела Перкановска. Данче, добро утро. Добро утро, добре дојдовте во нашата компанија на почетокот на оваа работна седница. И еве како што кажавме и на почетокот, ти си еден лик кој што работи во машко опкружување, во машка компанија, меѓутоа веќе 2 години со ред ја понесуваш и титулата, влегуваш во оние топ 10 жени менаџерки. Колку е тешко и какво е чувството да се работи во една ваква машка професија и да бидеш опкружена со мажи? Чувството е посебно, не затоа што сум жена, затоа што секој ден носи нови предизвици, нови одговорности, нови одлуки. На почетокот може би имав повеќе потреба да се докажувам, но со тек на време сватив дека на луѓето им значат знаењето, посветеноста и искреноста. Особено сум горда што продолжив да ја раководам и развивам компанијата која заедно ја создадовме со мојот сопруг, кој повеќе за жал не е помеѓу нас. Патот и не беше така лесен, но со поддршка од вработените, со лојалноста од клиентите, продолжив понатаму. Денес и не размислувам дали водам машка или женска компанија, а денес размислувам како да ги подобриме условите за работењето, како да оправдаме довербата на клиентите и како да ја растеме компанијата. Ако овој мој пример е доказ дека една жена може успешно да се справи со дејност која долго време се сметала за машка професија, тоа за мене е дополнителна чест и мотив. Данче, живееме во Македонија, ние тоа не можеме да го исклучиме и кај нас, за жал, се уште владеат можеби некои предрасуди, за тоа еве што зборуваме на машкото его кај нашите мажи македонци, една жена нас ке ни кажува како. Колку беше тешко еве и во почетокот кога со твојот сопруг кој за жал не е повеќе меѓу нас, трагично го загуби животот, колку беше тешко да те внесе во таа работа и вие да станете партнери практично во бизнисот? Ова приказна ја започнавме ние заедно, како деловни и брачни партнери се разбира. Раководев за старт ја раководев самостаницата на технички преглед, тој го раководеше автосервисот, меѓутоа животот после животната трагедија морав да ја превземам и одговорноста за целата компанија, така да бев во тек од самиот старт. Ние заедно ја основавме оваа приказна и ја продолжив да ја работам. Има уште една работа која што сакам да ја кажеме, а тоа е ти имаш 2 ќерки. Дали ќе продолжат и тие да... Искрено, како мајка, најважно ми е моите ќерки да се среќни и успешни, но не можам да се окријам дека сакам еден ден да бидат дел од оваа компанија, која за нас не представува само бизнис, таа е дел од нашиот живот. Ако еден ден нашите ќерки успеат да бидат дел од оваа компанија, тоа би било најубавата потврда дека вредностите кои ги создаваме продолжуваат да живеат. А за мене како жена би било доказ дека една жена кога има јасна цел, истрајност и може да се соочи со сите животни и деловни предизвици, може да го зачува создаденото и да го направи се уште посилно за генерациите што доаѓаат. Ти благодарам за разговорот и очекувам дека навистина ова ќе биде еден мотив за сите жени во Македонија да не се откажуваат од своите соништа, туку упорно да грабат напред и во секој случај да бидат успешни. Студио? Огромна благодарност за вас двете и за Даниела, како и за тебе, Каролина. Секоја чест за храбрите, истрајни и организирани жени кои докажуваат дека дури и во машките сфери можеме да бидеме успешни, можеме да бидеме инспирација и пример за сите останати.